Вонредното 19-то коло на Втората лига донесе некои изненадувања кога се во прашање резултатите. Осово го шокираше Детонит Плачковица среде Радовиш откако го доби мечот со минимални 0-1, со што тимот на Крсте Крстев се израдва на прва пролетна победа и со тоа ја продолжи борбата за директен опстанок во Втора лига. Преку пресврт со 2-1, Борец ја соволда Каменица Саса на домашен терен, па тоа дополнителни разговора во борбата за опстанок во Втората лига. Брегалница под водство на новиот тренер Ристе Нумов со 2-0 го соволда Енерџијата Вардарски, тим кој е прв кандидат за испаѓање во Трета лига Исток. Арсими забележа минимален триумф од 1-0 против Победа. Минималец имаше и Охрид против Вардар Неготино од 1-0, како и Скопје кој беше минимално подобар со 0-1 против Кожух во Гевгелија. Рнетите лавови беа убедливи против Новаци. Екипата на Македонија Ѓорче Петров триумфираше со 4-0, а на голема победа се радуваше и тимот на Башкими кој преку пресврт со 1-2 славеше против Беласица во Струмица. Од аспект на табелата нема промени. На врвот е Македонија Ѓорче Петров со 44 бодови, следува Башкими како втор со 42 бодови и Брегалница која е трета со 40 бодови. Арсими останува на четвртото место со 36 бодови, потоа доаѓа САС и Охрид за делба на петото место со по 31 бод. Детонит Плочковица е седми со 29 бодови, а толку има и Скопје, а па Кожух е девети со 27 бодови. Веднаш пресек на табелата, Беласица е на 10-тото место со 22 бодови, Победа е место подолу со 21 бод, а по 20 бодови има Новаци, Вардар, Неготино. Во бараш зоната останува Осогово со 13 бодови. Борец е во зоната за директно испаѓање како претпоследен со 10 бодови, а на дното е Вардарски со само пет бодови.